Искрено имам впечаток на моменти дека приватното високо образование, барем зборувам за оние другите приватни универзитети, не за Америка, што секогаш си стоеле во едно место. Точно што велите, сте се профилирале и точно си знаете кон која цел одите. Значи немате герила маркетинг, не правите дополнително, не спомнувате суми или намалување од овие од оние причини. Ако дозволите тука, значи прво сметам дека не е етички ниту герила маркетинг, ниту затоа и реков ќе го зборуваме така. Да речеме во овој дел со акредитацијата во Америка и со акредитацијата во Брисел да не е изумно, значи покрај во Америка ние имаме акредитација од Европскиот совет за деловна едукација. Една од работите на кои што посебно се инсистира е начинот на кој што се регрутираат студенти. Так. Значи се смета дека начин кој што е агресивен, неетички, нудење лажни ветувања, не може да имате акредитација со таков начин, а сметам дека едноставно не може да се лаже нешто или да се... Затоа викам си го зазедовте своето место под сонцето овде во Македонија, иако сето тоа си одеше многу полека, со многу труд, со многу работа, а не со герила маркетинг, како што тоа го правеа останатите универзитети. Кажете ми, значи, ка Американ Коледж, знам дека од 2005-та, наваму вчера спомна и деканката на Економскиот факултет при универзитетот, дека со многу труд и со многу непроспиени ноки се добивале тие акредитации. Значи, на кој принцип во сушност функциниравте? Колку требаше да се работи за да се добие? И кои се акредитации, впрочем, ги имате? Ако дозволите, пред таа реченица, само едно мало додавање за ова што споменавме за стабилноста, да речеме, на Американ Коледж. Една од работите по кои што се разликуваме од сите други, за да се дипломира кај нас, потребна е повисок, да речеме, просечна оценка 7. Така. C-. Сега, тоа на прв поглед изгледа нелогично, кога сите гледаат да запишат колку можат повеќе, за да повеќе дипломираат. Меѓутоа, ние сметаме прво дека не можеме да издадеме диплома за кој стоиме сите со име и со презиме и дадеме некаков подпис за некој што го нема квалитетот. Тоа ни влие на уписот, едноставно помал деца што сакаат полесно да завршат одат на други факултети, ние тоа отворено им го кажуваме, одете. Така. Ако сакаш полесно, сега, ако сакаме да збориме за квалитетот на образование, еден квалитет кога предавате на група од 20 студенти, друг е на 200, на 300, во амфибен сам, тоа е се различни категории. Меѓутоа, затоа, можноста за вработување е 85% во првите 6 месеци. По дипломирањето, практично. Тоа не се сега бројките. Нас не беше стандард по Америчката акредитација најмалце 70, ние го надминавме. Значи, 85. Не во рокот 3 години. А тоа имате како стандард за акредитацијата? За акредитацијата, значи, не може да одржувате акредитацијата ако немате број на вработени во рокот 6 месеци во струката, значи, не во... Браво. Са домијање какав барови и така. Точно за струката. Сакам да кажам дека индустријата почиња да прави разлика што е диплома од Американ Коледж и што е од некои други. Не велам дека нема и други добри, меѓутоа очигледно има и други што се помалку добри. Така. Околу акредитациите, значи, рековме? Да. Околу акредитациите, значи, ние имаме во моментот меѓународни акредитации ACBSP, Accrediting Council Business School and Programs, која што е валидна пред се во САД и во сите други универзитети што имаат директна ACBSP акредитација. Значи, ние се по тој основ имаме соработка со Вебстер, Виена, Вебстер, Женева, Джон Кебот, Рим, Вазелиус во Белгија и со... Во Америка се тоа преку 500 и нешто универзитети. Втората е од Европскиот совет за деловно образование со седиште во Брисел. И третата на ниво на цел универзитет се однесува на одборот за акредитација на Република Турција, што го сметаме за важен пазар, века некаде 5% студенти ни се од Република Турција, значи таму имаме за цел универзитет за сите програми. Так. Некаде тука пред да го погледнеме прилогот околу врачувањето на наградата кој што се случи вчера на Пантелемон, значи ме интересирам од студентите, каде најмногу добиваат аспирација да работат подоцна? Дали сакаат да заминат во странство, особено еве на во Соединетите Американски држави затоа што како пазар за бизнис заедницата се привлечни? Да. Или пак да останат овде кај нас? Па, видете, има дел сигурно што одат во странство. Мислам дека се уште поголемиот дел е во Македонија. Добре. Пред се во корпоративниот сектор, дел има во владин и невладин сектор. За жал, сега зборам лично, се уште имаме недоволно развој на предприемништво. Тоа сакам да ве прашам, дали имаме ние доволно капацитет, дали сме доволно развиени, за да може да ги вработиме сите тие луѓе? Па добро, сите тие зборуваме од вашиот да, конкретно. Да, тоа сакав да кажам, да. Бидејќи приближно, значи ако во Македонија се запишат колку 20.000 места се отворија по високи образование, значи ние запишуваме 200. Од тие 200 ќе завршат не повеќе од 70%, значи збориме за релативно
мала бројка која што очигледно очигледно бизнес заедницата е препознала од веројатно два или три аспекти. Прво, квалитетна настава за кој што сметаме дека е за нијанса подобар, сите сме практичари, претходно сме работеле во бизнисот, имаме многу гости предавачи. Меѓутоа ги подготвуваме студентите за работа во меѓународна средина. А ние сме сега секоја голема компанија во Македонија е во странска собственост. Многу се ретки компаниите што се домашни и мислам дека тој момент многу лесно го препознаваат и влијат на вработливоста на студентите. Така. Ќе се вратиме ние уште со разговорот да го погледнеме прилогот кој што вчера го снимивме на Пантелемон по однос на врачувањето на наградата за најдобар универзитетски професор во регионот ОСО. Меѓународниот совет за глобална бизнис акредитација од Америка е организација основана во 1988 година, а од 1992 е признаена за специализирана организација за акредитирање за бизнис едукација од Министерството за образование на Соединетите Американски Држави. Советот секоја година ја доделува наградата за најдобар професор во 10 региони кои ги опфаќа оваа програма. Оваа година таа награда беше доделена на професор доктор Марјан Бојаджиев, ректор на Универзитетот Американ Коледж во Скопје. Програмата за акредитација која ја доделуваме не е само за рангирање. Луѓето не аплицираат само да се најдат некаде на листата. Се работи за квалитетот на програмата и посветеноста на факултетот и бенефитот кој студентите го добиваат од програмата, бидејќи нивниот степен на знаење ќе биде препознаен од реномирани компании. Факт е дека Марјан беше избран меѓу стотина училишта во регионот. Тој беше избран за професор на годината оваа година, особено заради неговите особени квалитети во предавалната и администрацијата. Мене ми представува голема чест да му ја доделам оваа награда. Меѓународната организација за акредитирање бизнис едукација својата програма ја спроведува во 10 региони, и тоа 7 се во Соединетите Американски држави. Регионот 8 е Европа и дел од Азија. Регионот 9 е Далечниот Исток и регионот 10 е Јужна Америка. Регионот 8, во кој спаѓа и Македонија, го сочинуваат речиси 100 универзитети и бизнис школи од 29 земји. Така, видовме за што впрочем станува збор, го видов, погледнавме и настанот од вчера, и меѓу кој беше изјавата на Джереми Крипс, кој беше и гостин на вчерашното делување, како представник на ACBSP, така? Значи, како представник на ACBSP, и ова што ме прашавте предмалку, како одеше акредитацијата, што рече деканката Никица Мојсовска-Блажевски, дека беше напорна работа, Джереми Крипс не беше ментор во процесот. Значи, како оди отрилики процесот? Како изгледа тоа добивање акредитација? Еве, додиме формата, значи, еве конкретно кај ACBSP, значи, ние почнавме негде 2007 година со формална апликација. Ние сме тие, правиме тоа и тоа, дали би сакале да акредитират. Добро, па онда постои еден одбор што тоа малку го разгледува да провери дали постои реално... На универитетот, така? Сето тоа. После некој период, значи кога се поминати иницијални прашања, имавме веќе статус на кандидат за акредитација. Стално велам ова, Република Македонија е кандидат, која е веќе 5-6 година. Ние бевме кандидати, значи 3 години и завршивме со Па добро, ако тоа е за факултет 3 години и сте чекале, ние чекаме 5, имаме уште отприлика некоја година сигурно. Така. После тоа, значи имавме најмалку 2 посети на Канзас, каде што е седиштето на ACBSP, каде што во големи детали значи, го разгледувавме извештајот за самоевалуација. Де факто се прави извештај за евалуација на универзитетот и се споредува дали е тој во согласност со стандардите пропишани од Американското Министерство за образование и дали тоа е одговара со реалност. Значи, имавме 2 посети на Канзас, а во меѓувреме професор Джереми Крипс, како наш ментор, доаѓаше секој семестр. И тоа беше прилично напорен, не преговарачки, него природен напорен процес, каде што ние бевме затворени, обично во гледавме во Охрид, во некој хотел, 6 луѓе од Американ Коледж, за секој имаме 6 чаптери во преговорите наши, не се 30 и нешто како ги за Европска Унија. И ги гледавме сите точки, запирки, каде имаме можности за подобрување, каде ги нарекува што можеме да направиме, и се следеше прогресот. Де факто и кога тие 3 години додека бевте кандидатка. Така. И де факто значи со тоа следење на прогрес во еден момент дојдовме до ситуација кога што кога имавме евалуација од тимот со Соединетите држави и искрено да бидам бевме многу горди бидејќи завршениот состанок изгледаше така да
професорот кој што беше шеф на овој тим за они го викаат сайт визит, значи за посета на на установата, рече почнува формално и вели ACBSP е тело акредитирано од чија одобрено од министерството и така натаму. И вели, оценката која може да се добие не задоволува, па задоволува со сериозни недостатоци, па задоволува со мали недостатоци. И така, отприлика, 7 нивоа, каде што највисокото е екселент, а второто најдобро е very good или много добар. Така. И вика, можам со гордост да кажам дека вие добивате very good, значи што е втората најдобра оценка, што се случува многу редко за иницијална акредитација, за установа што прв пат го добива. Обично сите добиваат со многу повеќе забелешки. И искрен да бидам, тој напорен труд за сите. Отприлика беше сличен процесот и со Брисел, со ECB и со останатите. Така се одредени разлики во барањата нивни, така? Предноста на ECBSP и огромната, да речеме, огромниот бенефит е што сите од ECBSP секогаш велат дека ова е двостран процес. Велат колку што ние учиме од нив и ти учат од нас. Имаше тука еден многу интересен момент. Се надевам нема да ми замери деканката Никица. Во еден момент, значи, пошто тимот онда има набиен распоред, во 9 разговараме со студенти, во 10 со бизнес канцел, и онда се делат, во 5 разговараме со професори по финанси. И во еден момент една од колишките беше професорка од Американскиот универзитет во Дубај, и вели на деканката, дали можеме да се видиме пола час би сакала да поразговарам. Никица, вели, добро, прилично возбудена, као сега што ќе биде прашувањето. Оди професорката што е од тимот за евалуација со лаптоп, разговараат. За некаде после 20-та минута Никица свати дека всушност професорката од тимот не е дојдена да испрашува како евалуатор, туку да прими некој искуство од оно што ние сме го направиле подобро од него самите нив. Да речеме, во делот за научно-истражувачка работа, ние бевме веќе два чекори пред евалуацијата. Пред евалуацијата, дури пред АЦБС по стандардот, кај што, да речеме, Никица Мојсовски и Маријан Петерски, нашиот проведекан за наука, има токму таа улога. И она фактички интересираше како ние сме го направиле. За да може да ги кренат стандардите по високи. И да се го примени на универзитетот, каде што они работи. Добро, тука некаде ќе направиме и пауза со времепловот и со најавата за дел од програмата на 24 вести, потоа ќе се вратиме повторно во студиото каде што ќе разговараме за American College. Што е ново во медицинските третмани, алтернативната медицина, фитнесот, здравјето, исхраната и убавината? Неделен магазин во добра форма. Секој четврток во 18 часот. Кај селото Витиш... Низ историјата и дел од поновата историја се разбира и она што го видовте последно е загубата на еден од најголемите светски тенори Лучијано Паваротти. Во секој случај ние се враќаме во студиото на нашата тема која што овде денеска ја имаме, ме тоа дека Македонија го има најдобриот академски професор во регионот 8. Околу овој дел ви објаснивме комплетно за што станува збор. Регионот 8 ги опфаќа Соединетите Американски држави, односно 7 региони од САД и со дополнително со Европа и делот Блискиот исток. Регионот 9, ми се чини, професоре, веќе беше далечниот исток и регионот 10 е Јужна Америка. Јужна Америка. Така, разговараме во нашето студио со професор доктор Маријан Бојаджиев, кој што е ректор на Универзитетот Американ Коледж и кој што, впрочем, е и најдобриот професор во регионот 8, овде со нас во студиото. За оние гледачи кои може би допрва се вклучуваат во програмата, 02-60-90-30 е телефонскиот број кој што го имаме отворено за вас и на кој може да се јавувате и да прашате се она што ви интересира околу денешната тема, а тука истовремено ќе спомнеме дека може да се информирате и да прашате околу Универзитетот Американ Коледж Скопје. Она што ви интересира, бидејќи токму во овој дел ќе зборуваме за универзитетот сам по себе. И секако, тука ви е и електронската адреса, имейл адресата 24 за животот, ет или мајмунче 24vesti.mk, на која што електронска адреса може да не контактирате и дополнително веднаш по завршувањето на емисијата во текот на денот, за да прашате се она што ве интересира. До сега разговаравме околу самата награда, околу значењето на оваа награда. Потоа разговаравме околу за многу малку за делот за високото образование во Република Македонија, особено приватното, а она за што ќе разговараме следно е
за Универзитетот Американ Коледж Скопје. Вие како ректор сте ни најсоодветен, впрочем, да разговараме со вас околу универзитетот. Првенствено само ме интересира пред да преминеме на универзитетот да ми кажете значи што значи наградата за Универзитетот Американ Коледж Скопје. Наградата која што вие ја добивте. Па добро, наградата како што и наградата е награда прво за За вас е наградата лично, но што значи тоа што вие сте професор? Огромна награда е за Американ Коледж, за сите на Американ Коледж. И без поддршка од колегите, иако деканката вчера потенцираше колку сум помогнал во промовирање на сите помлади кадри на УАЦС, без поддршка од сите заедно, тоа беше невозможно. И на крајот наградата е голема и за Република Македонија. И се надевам дека секој граѓанин на оваа држава да направи по еден мал таков исчекор, ќе направиме многу повеќе за државата и ќе го направиме подобро место за живење. Мислам дека тоа е патот по кој што треба да се стреми. Патот да направиме, да ги правиме работите добро, убаво и квалитетно. Тоа е... Така, многу важен дел, сега ми се врати сеќавањето од вчера, многу важен дел кој што треба да се спомене, дека и покрај обврските кои што човек ги има, особено, нели постои тој, тој стереотип дека оние кои што работат во бизнисот, макар и како професори или кои што работеле, дека и немаат многу време за приватен живот и слични работи. Но вие вчера на крајот на, настанот ги викнавте, повикавте на сцена синот, керката и сопругата да излезат со вас, кои што, впрочем, вие давале и најголемата поддршка. Значи, самиот одбир за наградата се случуваше во Балтимор, во Америка, во Мериленд. И тоа беше огромна конференција на која присуствуваа точно 870 професори од цел свет. Машала. Се случуваше на 17 јуни, што е во Америка The Father's Day, односно ден на татко, и секој од номинираните требаше да напише неколку збора за својот татко и за своето семејство каде што е татко. Значи ја имав чест и семејството да биде со мене таму и сметам дека тоа е моје лично мислење, мора да биде точно, меѓутоа не може да имаме успешна кариера во бизнисот ако немаме успешно семејство, ако немаме тој модерен концепт во менеджмент се на така начин work-life balance. И третиот столб на, да речеме, целосно заокружен живот или нека некоја наследство, легација што ќе оставиме позади нас е вкупниот придонес кон општеството, дел е бизнисот и работата која што треба да не исполнува материјално и пред се интелектуално и духовно, второ е се разбира семејството и трето на како можеме да придонесеме на заедницата во која живееме, а не само да... Така. Имаме гледачна линија, кој ни се јавува, повелете? Здраво, Македонио! Господине Кавраков, прв пат се слушаме во втората сезона, ви поздравувам и јас вас. Честито флизура прво. Благодарам. Да, мода, мода, се е мода. Не е толку до модата, колку што беше до летото и до жештините. Центар за развој на јавното мислење во Шип. Повелете. До гостинот, добитник на награда. Ја ќе бидам многу конкретен и директен. Повелете. На оваа Македонија реформска и треба не само дипломи, штанцање, не постдипломски студии, штанцање, Македонија по број на жители има најголем број доктори. Што тие испорачаа за ова прекрасно парче земја? Тоест, нивниот ум да градат дела или преведено на обичен граѓански збор. Добро. Каде е испораката? Тоест, нивните докторски дисертации да ги усмерат кон приоритетот број 1 во Македонија, а тоа е развој на економијата, нови работни места, подобар стандард. Так. Затоа треба најважното. Одна крата. Директни странски инвестиции, извоз и инфраструктура. И да се сконцентрирам околе прашањето. Так. Повелете. Технолошките индустријски развојни зони треба да бидат носител на сето во, значи, прави инвестиции директни. Меѓутоа, место они да доат со нивна технологија, со нивна работна цел, ние треба да понудеме овие доктори на науки да понудат што е најпотребно со проекти за Македонија. Земјоделие, стратешки производ,
кои во тие индустријски зони, благодарение на нивните физибилити студии, значи делата, ке изготвя физибилити студија, господинот, пример го земам сега о ние, доктор на науки, ке изготви физибилити студија и ке понуди на странскиот инвеститор, ке понуди производ кој ќе биде во корис и онда ствара профит, затоа е дојде странски инвеститор и проектот негов да дојде до израз, да помогне во ефекти во економијата. Так. Прашањето гласи, до кога ќе станцаме докторски дисертации, а во дело нема да се задржиме, најважно, дајте ги, господа, проектите и делата, не само проекти и дипломи, него делата траже, Македонија траже дела. Благодарам, пријател. Ми благодариме за јавањето, господине Кавраков, поздрав до вас. Што се однесува до прашањето, верувам дека Американ коледж има развиено докторски студии или пак... Не, нема амбиција да развива, така. Бидејќи нема амбиција од повеќе причини. Значи, ако може да одговорам на гледачот, да, докога ќе штанцаме дипломи, значи Американ коледж не штанца дипломи. Так. И тоа не е суштинска разлика према сите други. Ние сме имаме стандарди за проодност од година во година. Така, тоа веќе и го зборувавме и на самиот почеток, каде да, што и... рековте дека вас не ве интересира бројка, туку ве интересира конкретно да имате квалитетен... Па токму така, видете, да речеме, например, рангирањето ово од Шангај, познато што беше, таму имаше, да речеме, вели, универзитет тој. Тој дипломирале на време 100%. Значи, или некој, или физички невозможно, или некој лаже, или е тоа... Тоа значи дека сите што се запишале, завршили... сите дипломирали и тоа точно на време. И тоа точно на време. Мислам, ние таква работа не ни интересира. Дури го гледавме бројките за проводност, испаѓа кај нас дека е помала проводност, а не неколку на неколку во споредба со некој од државните универзитети. И тој дел апсолутно мислиме да го запазиме. Никој нема да добие диплома на Американ коледж доколку не задоволи прилично високи стандарди. Повисоки него на так. Многу други институции. За вториот дел, што збореше господинот за технолошки развојни зони, не од прилика за тоа што збореше, меѓутоа едно од работите што се потребни за развој на Македонија е предприемничество. Ние за среќа, значи, влеговме во неколку европски асоциации за предприемничество. Од следната година почнуваме заедно со 12 универзитети од Германија, Австрија, Словенија, Хрватска, Романија, Бугарија, Србија, може би за Црна Гора, ќе се вика Европски мастер, European Master of Entrepreneurship, значи европски магистерски програм што ќе оди во секоја земја. Во фаза сме на формирање на институт за лидерство и предприемничество. Меѓутоа, не можеме да имаме предприемничество дека нема бизнес инкубатори и технолошки паркови, а тоа не можеме да го направиме сами. Така. Тоа е, да речеме, ние вчера беше, да речеме, гостинка и моментов предава една македонка по потекло, која што е директор на една од најголемите асоциации во Калифорнија на Business Angels Network, добре, што се бава со тој развој, Сонја Маркова. И многу ни е драго што предава кај нас. Значи, такви паркови се основ за развој. Еден од најголемите е во Белгија, во градот Левен, и поврзани со католичкиот универзитет таму, меѓутоа со огромна финанска помош од државата. А да речеме блиску во регионот, треба се види што има направено Република Турција во Анкара, има еден страшен технолошки парк каде што се поврзува науката, венчер капитал фондација, зашто е спремни да влезат во ризикофинансирање, дел од бизнисите, и 90% од бизнисите пропаѓаат, меѓутоа оние 5% што ќе успеат, така почнале и Google и Microsoft и сите, тоа е станале магнати. Тоа е основа на развој. Така да тука еве апел до сите, да речеме, релевантни институции, организации во Македонија, сите заедно треба да поработиме на таа тема, бидејќи е битна прво за подобриот живот во Македонија, второ ќе биде еден од условите за влез во Европска унија. Не е проблем со името еден ден да се надеваме ќе се реши. Македонија има во... останати кон критериуми, бенчмаркови кои што треба. Еве го точно тој Македонија, мали и средни предпријатија по глава на жител има 50% во однос на Европска унија. Значи има бенчмарк што ќе треба да се исполни во периодот на преговорите. Така. А ние не правиме ништо за тоа, на пример. Така. А околу универзитетот Американ коледж Скопје веќе и споменавме сега и во самиот одговор некако и ни се начна работите. Значи споменавте на почетокот дека вам вие груна на универзитетот, впрочем вие факултетот за економија, економскиот факултет за бизнис. Добро, значи универзитетот се состои од факултет за деловна економија, организацијски науки, што беше прв факултет што почна самиот 2005 година. Затоа го нарекувате и груна, нели?
Круна, реков за MBA програмата. Так. Значи, факултетот има додипломски и постдипломски студии, а Круна ни е MBA програмата, што е рангирана како меѓу првите пет во Источна Европа. Добро. Сега тоа е исто, мислам, ние добивме оваа награда, добивме таа, добивме акредитација. Но ова исто огромно признание да е меѓу првите пет, так? Тоа е, значи, сметам дека е еден огромен успех. Имаме и се разбира на економскиот на факултетот за бизнис, да речеме, ни е почесен доктор Филип Котлер, што е еден од гуровата на маркетинг. Втор најголем факултет е факултетот за архитектура и дизайн, кој што има исто феноменални резултати. Исто има сега меѓународна акредитација на една програма што се нарекува архитектура и менеджмент. И имаме таму почесен доктор Пол Танге, синот на Кензо Танге, кој што го проектираше Скопје, кој што пролета не удостои со своето присуство и со една изложба за како идел целото и развој и така натаму. Потоа имаме факултет за правни науки, кој што ни е најмлад на факултет, меѓутоа го се развива и тој од оваа година има акредитација на насоката деловно право во Соединетите држави, ACBSP. Факултетот за политички науки има една прекрасна програма за меѓународни односи и дипломатија, каде што буквално предават професори од целиот свет.